Се прогласува Уставниот закон за спроведување на амандманите од 33 до 36 на Уставот на Република Македонија, што го донесе Собранието на Република Македонија на седницата одржана на 11 јануари 2019 година. Уставниот закон за спроведување на амандманите од 33 до 36 на Уставот на Република Македонија влегува во сила со влегувањето во сила на амандманите 33, 34, 35 и 36 на Уставот на Република Македонија. Ве потсетувам дека врз основа на член 204 став 4 од Деловникот на Собранието, Собранието на Република Македонија донесува одлука за прогласување на Уставниот закон за спроведување на амандманите на Уставот на Република Македонија со двотретинско мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Предлогот на одлуката за прогласување на Уставниот закон за спроведување на амандманите од 33 до 36 на Уставот на Република Македонија го ставам на гласање. Ве повикувам да гласаме. Вкупно гласа 81 пратеник, сите 81 за, воздржани нема, против нема. Констатирам дека Собранието ја донесе одлуката за прогласување на Уставниот закон за спроведување на амандманите од 33 до 36 на Уставот на Република Македонија. Бидејќи дневниот ред е исцрпен, констатирам дека 75-та седница на Собранието на Република Македонија е завршена.